Реконструкцијата на мултикултурниот центар во Кочани е во завршна фаза. Надворешниот дел е завршен, а моментално се работи на уредување на внатрешните простории, канцеларии, како и уредување на големата сала, информираше градоначалникот Николчо Илиев. Градежните работи околу реконструкцијата на мултикултурниот центар се во завршна фаза, што значи дека објектот кој се наоѓа позади нас во централното градско подрачје добива еден сосема нов лик, а секако, како што видовте, и внатрешниот дел добива една сосема нова функција, функција во интерес за потребите на граѓаните на општина Кочани. Проектот е финансиран преку прекограничната соработка со Република Бугарија, со поддршка од Министерството за локална самоуправа и секако локалната самоуправа на општина Кочани. Се реконструира целосно надворешниот изглед, фасадата, целосно внатрешниот, значи внатрешно целосно реконструира, остануваат уште неколку обврски кои што треба да ги направи локалната самоуправа, бидејќи во делот на проектот не е предвидено греење и ладење, ние веќе изработивме проект со кој што ќе одиме во јавна набавка во текот на оваа недела, што значи дека останува фазата греење и ладење, која очекувам дека ќе биде изберен изведувач во текот на овој месец. Намената на просториите на мултикултурниот центар ќе бидат достапни за користење на граѓаните, а покрај големата сала се прави нова помала конференциска сала за организирање на помали настани, додаде Илиев. Мултикултурниот центар ќе биде целосно во функција и за потребите на граѓаните на општина Кочани и секоја просторија ќе си добие свое значење, значи, како што гледате дека е целосно реконструирана поранешната кино сала, која ќе биде во функција на граѓаните, за потребата на граѓаните, за културни настани од помал обем и за состаноци и за сето она што ќе биде потребно на граѓаните, додека горната сала што ја видовте, што е нешто помала, ќе служи за обука на младите и за сите оние кои што ќе имат потреба од еден таков простор. За комплетно да биде завршен проектот, во наредната фаза се планира да се постави нова фасада на библиотеката Искра и овој дел од градот да добие нов модерен лик. Ние продолжуваме понатаму со реконструкцијата, односно со средства од библиотеката ќе биде реконструиран надворешниот изглед. Практично библиотеката ќе има ист изглед на фасадата како и мултикултурниот центар. Значи, овој дел ќе добие еден сосема нов лик и целиот ќе биде укомпониран во една целина. Реконструкцијата на мултикултурниот центар е во рамките на реализацијата на проектот Наше заедничко минато, патека за заедничка иднина, каде водечки партнер е Центарот за развој на Источнопланскиот регион, заедно со општина Гоце Делчев од Бугарија, која се јавува како втор проектен партнер. Проектот Наше заедничко минато, патека за заедничка иднина е финансиран од Европската Унија во рамките на вториот повик на Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Бугарија и Македонија. Реконструкцијата на мултикултурниот центар во Кочани се очекува да биде завршена до крајот на оваа календарска година.